Opština Аеродром, во населбата Аеродром, живе најстариот жив лекар во Македонија. Тој на 8 февруари го направи својот 100-ти роден ден. Не само што одлично изгледа, туку и одлично се сеќава на се нешто што му се случило ни животот. Не прими во својот дом и ние му благодариме за тоа што во следните минути сите заедно ќе можеме да слушнеме една навистина извонредно интересна приказна. Доктор Стојановски, ви благодарам прво што не удостоивте да дојдеме овде кај вас и да ни раскажете. Нема што да благодарите, тука сум да живеете како да сте тука, разбираш. Така е, да. Така се однесувајте слободно. Така е, да. Сте рекле во едно интервју кога ве прашале како до стотка, сте рекле имав еден тибетски начин на, нели, на живење, да речам, на животот, вежби кои што ги правев, пишачев секој ден, само кога било дожливо време не сте пешачеле. Тоа го практикувате целиот свој живот? Па така, така, да. Е, па тоа, така живеам. Што така значи живеам? Таков живот? Ајде, преживеав многу работи, разбираш. Да. Имав задолжение која работев во работни односи, бев у Велес. Детски лекар, болница имаше бараки, а ја бараките направив кула, зграда, и на секој спратија одделење. Хирургија, гинекологија, па онда посебно па педиатрија, па онда очно, па ушно, па сите одделења имат по еден спрат. Сите имат цел спрат. И така работевме извонредно, лабораторија. Многу обратјав на лабораторија. Лабораторија беше врхунска. На Скопје му конкуриравме со лабораторијата. Велишан, ја? Се можеше да се изработи. Се. И бактериолошки, и цитолошки, и хемиски, и така натаму. Но сегогаш сте биле смирен човек, така? Мирен, се познавате себе си како мирен. Ве доживуваат луѓето како мирен човек кој што имал време за секоја дета. Па има време, ноќе дење. Кога ќе дојдат тогаш? Така. Или ќе ме викнат од болница, он, ја викам, пратите ми брза помош, а ја одма исподјам и ќе се сретниме некаде, па ќе доодам до болница. Кај што ме викат, ти дошле, донесле дете или шо, така натаму, или ме бараат, да речеме, за конзилиарно, разбираш, од другите одделенија. Или нешто, као директор на болницата и на цело здравство, можда нешто имаат потреба од таа, да се направи нешто и така натаму. Правевме све што можеме да правиме. Се што можете, така е, да. До која година бивте во Велес? Па, не со многу одамна иселен од тен. Овој, едно 20 години толку има која се дојден. Во Скопје? Во Скопје. Да. Овој, ете тоа. Така е, да. Сега се враќаме... Во Велес, све во Велес. Така е. Сега се враќаме на оној тибетскиот начин. Кај да го прочитавте тоа никаде или тоа беше ваш начин на живење? Кај го прочитавте тој начин на живење? Дека треба да внимаваш колку јадеш, дека треба да внесуваш помалку храна, дека треба да пишачиш секој ден. Е, па тоа, у току на специализациите, у току судирањето на медицина, тие сите работи ги совладе, така нема проблеми со тоа. Да. Што јадете? Што јадевте цел живот? Колку е тоа малко јадење? Јадам све. Јадете се? Добро. Не бирам ништо. Добро. На зарзават могу да дам големо значење и на овошето. Ете, таму се витамините, минералите. Месо не јадете? Молам? Месо. А, месо го... Малку избегавам, не, овој, така да... Зеленчук и овошје? Да. Да. Зеленчук и овошје, тоа е тука се. Секи дневи. Да. Значи, гравче, грашак, се нешто што е, домат, така, се тоа? Да, да. Се. Да. Сега самиот си подготвувате јадење? Самиот си си... Имам готово, има... Готово јадење. На кујниче, што се вели, разбираш, народно. Овде туку мало то, они го отпат све и таму се зијам ручок, разбираш. Појадокот и до ручок, овај и вечерата, се дома, јогурт, млеко и јогурт. Млеко и јогурт? Да. Со лепча? Тоа е обовезно. Со лепча? Велам, со лепча како попара? Како попара, да. Јогуртот и млекото ќе го измеш, малку млекото ќе го стоплам, колку да може устата да го понесува и тоа ќе го помешам. А млеко и јогурт заедно? Млеко и јогурт, па да се го смешам. Добро. Ќе го смешам и ќе надробам едно или две парчења леп и готово. Ќе се го исркам. И толку? И готово, јадењето е завршено.
Добро. Лесно јадење. Така е. Кога пешачите? Кога водинот пешачите? Сабајле. Сабајле. Сашам две домашни работи све. Овој и испаѓам правец Русија Хотевот. До Кејот. И се враќам назад. Натаму ми пол сат и назад е пол сат. Брзо одење. Оти во спортот не се рачуна овој бавно одење. Бавно одење. Та нога за нога, тоа не е како да ни не одиш. Така. Да, седи, дали седиш, прекрстуваш нога една на друга, разбираш или одиш, исто ти се фаќа. Али брзо одење тоа се признава. Така. Да се троши и да се да работат сите тетиви, мускули и така натаму, све да работи. Све работи, кога одиш, све работи. Тоа исто и ради, раците се мрдат, раците не се врзани и водиш, маршираш. Маршираш. Сам најчесто одите, така? Да. Немате друштво, сами од си пешачите. Сам, тако, не можам да најдам, разбираш. Не можете брзо удач да најдете. Да, не можам да најдам така, да може да ве следи. Да води со мене заедно, да шетам и да правим обед. Ја брзо одам, разбираш, и немам потреба от тоа, и се враќам назад и... Книги еден товар имам тука, разбираш, не е, ќе и бидите таму, шо колку книги има, шо има и така натаму. И кога ќе дојдете, се одмарате со книга? Молам се, да, за слободно читање, иначе од струката се прочитувам све што ќе најдам и ово, има часописи, има литературата и така натаму, да. Така. Не ми е проблем тоа. Сега што читате? Читате некој роман сега? Сега моментално... Ова не е роман, вај е книга што напишав, вај. Аха, вие напишав. Вај е за селото мојот роден крај, разбираш. А, вашиот роден крај. Да. Добро. Да. Како се вика вашето родно место? Скачинци. Скачинци. Ева книгата. Аха. Ева планината. Та е планината. Тоа е таа клепа. А, тоа е таа клепа. Така направи, тоа чешмата. Аха. Тоа е чешмата, има 10 чешмурки по пол кило вода, разбираш, не. Ова и така да има вода доволно. Може воденица да мели веднага, разбираш, да, вода ши испаѓа, изворска вода, така. Набок. Вашите родители беа земјоделци? Земјоделци, да. Да, но вие имавте татко муж... Татко ми беше вака, и зидар мајстор. А, и зидар мајстор. Зидар мајстор и до грама знаеше да прави. Имаше сите инструменти до грама, може да ти направи пенџера, врата, разбираш. Се. Се работеше. Супер. Стариотар, се работеше. Ама заради тоа што бивте во партизани, имавте своја плата која што ви беше доволна за да студирате во Белград. Да, на положе бе, овој, на комесар на чета, па онда на батальон. И така натаму тоа добиваш плата, беше така. Почна тоа 44-45 година и почна ја плати. Аха. И така да ја... Кога отидов во Белград да студирам, разбираш, овој, имав стипендија. Стипендија, така. Имам преше стипендија, имав. Така. Така да. Па после специализирав, овој, 4 години студија во Белград. Добро. А отидов во Загреб за да видам друг свет таму како живе. На таму не знаев, разбираш. Ја викам таму, па сега таму да научам европејски, таму повише начин се живе. Да. И таму специализирав педиатрија. Како дојде времето кога стана Македонија независна земја? Да вие станете првиот председавач на Македонското собрание, како се случи тоа? Па како се случи? Ја прво бев три пати биран пратеник. Значи биран. Овој. И тогаш во тоа време одма ме ангажира, разбираш ли? Одма ме ангажира и така да кога се овој ствараше собранието, да. Собранието и така затоа го отворив собранието, го водев таму. Те 8 сати таму те работ со Стојан Андов, разбираш, 8 сати ја тераме работата не нон-стоп, разбираш, не. Само малка пауза ќе направиме, 15 минути или пол сат нешто. И друго, и така одеше, така одеа тој почеток, од мислам, со собранието. Ми рековте пред овој разговор дека после 50 не се бројат годините, се е дар. Да, добро, така викам, да. Така викам, па така е. Како викате, уште еднаш? Па практично така е. Аха. После 50 не се бројат. Аха. А викам, тие се подарок таму од селеното од некаде, разбираш, не. Така да, шо ќе бројам тука, разбираш, да, шо, нема шо да се, не се плашам од ништа. Од ништа не се плашам, разбираш, не. За се наоѓам чаре, разбираш, овој. За болеса кој и сам се лекувам. Како се лекувате? Молам. Како се лекувате, велам? Како?
Много редко. Со билки, со такви чаеви или? Употреба антибиотика. Много редко тоа некоја, ако ме пати нешто. Не сум легнал да боледувам, па да бојдам така натам, разбираш, тоа некој. Не ме фаќа ништо. Вакцините ги примам сите, редовно си примам. И од таа страна сум на некој начин обезбеден, заштитен. И не ме фаќа ништо. Ајде, сега се враќаме во 42-а. Жив сведок сте била на штрајкот на велишките гимназијалци против користењето на бугарскиот јазик во наставата. Може ли да ми раскажате, сега ни се најжестоки односите со Бугарија? Па ние на бугарите им контрирахме. Овој, на час одговаравме на македонски. Професорот ќе дојде и праша ние на македонски. И ќе почне да се скарапме, да се да не може го вика, многу безобразен беше бугарин, не се скарапме дори. Овој, и така бевме, класот, скоро сите така ориентирани, разбираш. Класи, која, без обзира кој клас е, така натаму, разбираш. Така да, овој, тој проблемот ние така го решавахме, разбираш, со бугарите. И ние се зборувавме, разбираш, на македонски. На македонски одговараме. Па затоа не исклучува од гимназиите. Ова е од сите гимназии, ама се дигна целиот град против таа одлука, разбираш не, и демонстрираме и граѓаните, и ние, разбираш не. Дојде војска да не растерува полиција, па малку им беше полицијата, па и војската викна, разбираш. Од касарната дојде батальон цел, разбираш, во градот. Тоа кога се одиграваше, и така да. Овој ратуевме, на некој начин ратуевме, разбираш, со бугарите. И кажате ми сега, значи, денот започнува во колку часот, во колку вие станување наутро? Јас станувам тука 6:30. 6:30. Добро. 6:00 тоа. А легнувате? Легнувам во 10. Тоа ми е обаваз. Станувањето, легнувањето и станувањето определено. Во 10 те легнувам, во 6:00. Тоа е. Супер. Соно треба да се одспие, да се одбори и мозокот, и организмот као цета мускулатура, и ведно друго све да се ослободи, да релаксира, релаксација тотална. Така, и тоа е така, да. Ви благодарам за ова што не почистивте во вашиот дом и што ни овозможивте да слушнаме една ваква приказна. И што да им кажеме на луѓето, се после 50 ни е подарок. Е, да. Живејте си, така? Епа, да. После 50, нагоно, нешо има да ги броиш. Они сами доаѓаат. Сами доаѓаат. Ќе броиш годините. Шо ќе му ја радиш? Како одиш, шо оди? Ја се трудам да живеам добро, радиш. Не. А дали ќе живам уште 5 години или уште 10? До 120 у генот ќе 120 може човек да живе. Ама многу ретко луѓе има. Што живеат? Имаше еден муслеми на Кавказ, 165 години живеа. 165. А имаше и некоја слика, 165, да. Слика една имаше овој на у новините, вака. А се смалил, разбираш, и се смалил. Се собрал. Да. Ја која вежбам, ја вежбам на справите. А, на справи вежбата? На справите, да. На справи, по кеј? Па да, да справи, има. Да, знам кај има. Да. И на справите ќе извежам тоа, на вратилото, обавезно тоа. Се истегнуе кичмата мала. Иначе ќе се собериш. Ќе се собериш, разбираш, не? Овака ќе се истегнуеш со кичмата, кој ќе овисниш на ова, малку и останува кичмата иста. Значи не се смалуваш. Како стареш да се смалиш, и останеш со иста висина. Ето така е тоа, тоа е лекот. Кој го знае, го тера, кој не го знае. Ке се смали. Се смали, се собират луѓето. Така, да. Ви благодарам. Така.